Целта на ово униформирање на нашите вработени беше од фактот што доста граѓани во изминатиот период се жалеа дека не може да ги препознаат нашите инкасатори, не може да ги најдат, и имаше доста случаи каде што нашите вработени кажуваа дека на терен се соочуваат со други луѓе кои се претставувале како инкасатори, влегувале во домовите на граѓаните и самите граѓани се случуваше во изминатиот период да не ги пуштат и реалните наши инкасатори поради тие случаи.